Почитувани, две години после локалните избори и доаѓањето на власт на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Борче Јовчески, Прилеп назадува во секоја сфера на општественото живеење. Јавните комунални претпријатија се рак рана на градот, а меѓу сите нив Комуналец е класичен пример за лошо функционирање. Нечисти улици и тротоари, контејнери преполни со ѓубре. Тоа е сликата која прилепчани ја гледаат цели 24 месеци. И покрај покачувањето на цените на услугите за рекордни 67%, близу 400 вработени сѐ потешко земаат плата, а јавното претпријатие се наоѓа пред финансиски колапс. Единствен виновник за катастрофалната состојба на Комуналец е директорот Рубин Абрашовски. Двете години поминати на чело на најголемото општинско комунално претпријатие се повеќе од доволен временски период за да се констатира дека Абрашовски нема капацитет да раководи со Комуналец. На Прилеп му требаат ефикасни јавни претпријатија, кои во секој момент ќе одговорат на потребите на граѓаните на општина Прилеп. Во овој момент, јавното комунално претпријатие Комуналец тоа ни одблизу не е. Очигледно е дека Абрашовски нема доблест да поднесе оставка и замине од директорското место. Во тој случај, градоначалникот Јовчески има должност да ги заштити интересите на вработените во јавното претпријатие и на прилепчани и веднаш да го разреши директорот Рубин Абрашовски. Доколку тоа не го стори, Борче Јовчески ќе биде директен соучесник во уништувањето на јавното комунално претпријатие Комуналец. Ви благодарам.